Нема промени во списокот на министри на ДУИ. Неофицијалните информации на Телма се дека и покрај внатрепартиските несогласувања, Али Ахмети нема да се откаже од предлогот Бујар Османи да биде шеф на дипломатијата, а Артан Груби, прв вице-премиер, се потврдија како точни. Во изјава за телевизија Клан Македонија, лидерот на ДУИ Али Ахмети потврдил дека нема промени во тимот со кој партијата ќе биде застапена во владата. Преговарачките тимови на СДСМ и ДУИ денеска ги завршиле и усогласиле предизборните програми на двете партии со спојување во заедничка програма на владата на премиерот Зоран Заев, која се очекува да биде изгласана во следните денови, јавува телевизијата. Со тоа, според информации на Телма, се отвора и патот до седницата за гласање на владата, на кој ќе му предходат неколку чекори. Прво, седница за утврдување на бројот на подпредседатели, потоа оставки на пратениците кандидати за министри и верификација на мандатот на новите, пошто би следело и официјално доставување на предлогот за состав на владата до собранието. Председателот на собранието Тала Џафери за утре во 11 часот веќе закажа седница за утврдување на бројот на подпредседатели. Неговиот предлог е законодавниот дом да има 5 подпредседатели, што е изворна надлежност на спикерот. Според деловникот, подпредседателите се избираат од редот на пратениците кои припаѓаат на различни политички партии застапени во собранието, но кои се партии ќе имаат подпредседатели се уште не е утврдено и нивниот избор веројатно ќе се случи на друга седница. Од владеачката СДСМ за Телма потврдија дека оставки утре ќе поднесат и 7 теми на пратеници и кандидати за министри, вклучително и мандатарот Заев. Во собранието во овој момент е пристигната само оставката на пратеникот Флорин Бесими, брат на Фатмир Бесими од ДУИ, кој е предложен за министер за финансии. Доколку утре се заврши се, се констатираат оставките на пратениците кандидати за министри и се верифицираат мандатите на новите, можно е веќе в среда, а најдоцна во четврток, мандатарот Зоран Заев да го достави до собранието и предлогот за состав на новата влада. Седницата за избор на владата, според неофицијални информации на Телма, се планира да биде закажана за в сабота, што значи дека според деловникот, таа би требало да биде изгласана в недела на полноќ. Сепак, оваа динамика ќе зависи пред се од темпото на верификација на мандатите на новите пратеници, што мора да се одвива низ специфична процедура поради потребните 61 гласа.